планетарните паркинзи за оваа година се предвидени на улица кај Македонија, кај Вила Деа. За прва година планираме само два паркинзи, да видиме како ќе се движи со проектот, па за понатака се предвидени на повеќе локации. Во моментов воведуваме техничка подготовка за со операторите, значи со софтверски решение, каде што треба да се отвори нова зона. Откога ќе се отвори новата зона, треба да пуштиме до мобилните оператори да вметнат во ценовникот, за да можат граѓаните да пуштат пораки. Во таа зона ќе се само два паркинзи и во еден момент може само две коли да се паркират и две пораки да се пуштат. Ние ќе имаме, бидејќи имаме софтверско решение, ние ќе знаеме точно за таа зона колку средства се влијале за таа намена и тие средства ќе префрламе, дополнително ќе одлучиме на хуманитарни организации. Дали, пример, деца за лица, за родители со посебни потреби, такво здружение, дали некој друго здружение, дали Црвен крст, наканално ќе одлучиме. Немаме доволно паркинг места, знаете, посебно во летниот период е голем недостаток на паркинзи за укрит. Пробуваме да се прошириме, имаме за некои други паркинзи. Во планот за 2022 година, јавното предпријатие презеде обврска да го реновират северното игралиште, така наречено северно игралиште, што се наоѓа кај затворениот пијачки базен. Исто така, имаме која таа реконструкција е во тек. Исто така, во план сме да извршиме осветување на вештачкиот на терен со вештачка трева, со што ќе се продолжи тренажниот процес за најмладите, за школите и нормално и за другите екипи кои што ќе се наприпреми. Исто така, во план сме, треба ние да изработиме проект за покривање на едно тениските игралишта. Така, во моментов вршиме реконструкција на пливачкиот базен, ќе вршиме санација и фарбање на коритото. Дополнително ќе ги уредиме трибините кои што се во многу лоша состојба. И околу хултикултурно ќе го уредиме просторот со што ќе добиеме еден подобар изглед. Сега колку што ќе можеме годинава ќе направиме, за наредна година дополнително ќе инвестираме во базенот во надворешно уредување. За годинава најбитно ни е да го санираме коритото и да го изфарбаме. Планот е до 1 јули да го отвориме базенот, да почне со работа. Планирано е да се одржи државно пливачко првенство на 15 јули, од 15 до 17 јули, за прв пат после повеќе од 20 години во Охрид, така ќе биде тој доста добар настан, ќе има преку повеќе од 500 ученици, пливачи, повеќе од 500 пливачи ќе имат и ќе бидат најдобрите од Македонија. Во тек се турнири за од најмлади од фудбалски школи кои што се во организација. Од 19-ти треба да почне фудбалски турнир за најмлади школи на кој ќе имат преку 500 учесници. Имаме можност, Охрид има да не речам перфектна клима за припреми на спортски екипи, дали од фудбал, дали од ракомет, дали од кошарка. На таква надморска височина сме која што е идеална за припреми. Исто така во однос Охрид треба да преземе, да видиме што повеќе фудбалски терени да обезбедиме. Осветувањето на вештачката треба во насока на тоа да имаме поголема понуда, бидејќи на лето е топло до 5 часот во летниот период и се има потреба за одржување на тренинзи на превари навечер. А вака сме ограничени до 5-6 часот и после тоа веќе нема можност за тренинзи.